Порше не може да мирува. Новата година едвај да започна, а тие веќе претставија два новитета. Првиот е 718 Cayman GT4 Club Sport и наменет исклучиво за затворени патеки. Доаѓа во две верзии, за ентузијасти и тркачка. И двете ги задвижува истиот 3,8 литарски мотор со 425 коњски сили, спарен со шестстепен ПДК менувач. Ослонувањето му е адаптибилно, диференцијалот самоблокирачки, а целата внатрешност соголена. Заедно со деловите од каросеријата направени од биокомпозитни материјали, тежината му е намалена на 1320 килограми. За безбедноста ќе се грижат вградениот ролбар и системот за гаснење пожар. Цената му е поставена на 134.000 евра без давачки, а првите испораки се очекуваат идниот месец. И 911 кабриолет, како втор новитет, е наменет за уживање во возењето, но на поинаков начин. Претставува мало изненадување, бидејќи Порше ни го сервираше помалку од два месеца по новата генерација на 911. Препознатливоста на неговата силуета целосно е задржана, а платнениот покрив автоматски се спушта за 12 секунди. Тој има исклучително цврста и лесна структура во внатрешните лакови од магнезиум, со што се анулира ефектот на балон при високи брзини. За возење без турбуленции во кабината ќе се грижи подвижниот дефлектор. 911 кабриолет ќе се нуди само во S изведба со 3-литарски мотор со 450 коњски сили и осумстепен менувач со две спојки. Купувачите ќе може да бираат само дали ќе има погон на задните или пак на сите тркала. Од Порше ветуваат повеќе уживање во спортското возење заради поголемата торзиона цврстина на каросеријата и активното ослонување. Со оваа опција, 911 кабриолет е за 10 милиметри поблиску до асфалтот, што придонесува за неутрално однесување во свиоците. Колку навистина, првите купувачи ќе дознаат на почетокот на ова лето.